Најбргу што може, голем дел од текстилните газди се со намера да го променат бизнисот. Пандемијата на текстилниот бизнис му нанесе огромни последици и тие веќе се цврсто убедени дека нивниот интерес во оваа работа часовникот го изброил. Освен проблеми со мојата текстилна фабрика, во моментов немам ништо друго. Хотелот ќе го трансформирам во дом за стари лица и планирам да влезам во оваа дејност. Изјави штипски текстилен бизнисмен. Дека бизнисот со грижа за стари лица е нов предизвик, потврдува и градоначалникот на Дојран Анго Ангов. Кај него, веќе бизнисмени од Штип биле со намера да обезбедат добри локации. Ги бараат посебно со таа намена и со тој интерес за отварање на старечки домови. Па затоа и не ја исклучувам можноста дека и бизнисмените од Штип се пренасочуваат кон отварање на старечки домови, бидејќи таа гранка нуди голем потенцијал, посебно во Дојран како воздушна бајна. И има голем интерес и од самите пензионери, значи тие што имаат викендици доаѓаат во Дојран. Во меѓувреме, најмалку пет штипски бизнисмени од текстилот купија парцели во индустриската зона во Карбинци. Таму тие исто така планираат нови почетоци и нови бизниси. Станува збор за веќе познати стопанственици кои што веќе имаат дејност на територијата на општина Штип и во регионот, да кажеме, околу општина Карбинци. Дополнително имаме две фирми кои што имаат поднесено барање за одобрение за градба, станува збор за фотоволтаични централи со моќност од 1 мегават. Тоа се, едната фирма е од делот на конфекционерството, меѓутоа има веќе една слична активност во Свети Николе. Во моментов, освен овие, уште најмалку 15 штипски бизнисмени му вртат грб на текстилството, бидејќи мораат да ги спасуваат фирмите и да гледаат во иднината. Ова јасно укажува дека нов пат тие имаат, а што значи и почеток на трансформација на сегашната индустриска структура.